Що є за тебе свобода? Уф. Свобода там. Па свободата е као некој вид болест. Свободата е болест некоја. Некоја шашова ова, бунтовничка, болна идеја у главата на некој човек у еден момент кој многу одавна, веројатно, се родила, она со оглед на тоа дека ние сме овде некои, не знам, работни дронови на нашата цивилизација и секој од нас има некаква функција, она, помалку или повеќе слободно одбрана и онда дока ги завршуваме сите тие функции, нели, стремејки се кон собствената смрт, негде ваѓа меѓу време се уваат потреби од друг тип, веројатно некоја потреба од друг вид на ниво или друг вид на однесување или нешто што нема да биде сосема одредено или предодредено од некој сосема друг, веројатно. Таа некоја потреба ти сам да си определиш, да си определиш некој ниво или да си определиш некој простор за работа или простор за живење. Пред се тоа е во твојата глава, во главата на човекот, така да. Предпоставувам дека тоа е една таква шашава болна идеја во главите на луѓето кои ги тера да прават интересни работи. Колку уметниците треба да жртвуваат за да дојдат до слободата? Па има различни видови уметници, предпоставувам дека како генерализирам уметниците ќе сгрешам нешто. Оние уметници кои мене ми се допаѓаат или она што се обидувам ја да го правам, отприлике тражи доста големи жртви, барем на почетокот или барем во првиот дел од активноста, дека ти не се осознаеш, нели, каков си и што правиш, така да се чини дека жртвите се огромни. На моменти ова, има огромни откажувања и све, но како ти растеш, нели, како ти сраснуваш со својата уметност, работите полека почнуваат да ти се враќаат назад и токму оној слободен простор или простор кој може би го мислиш дека го жртвуваш, успеваш на некој начин да го добиеш назад надграден и по-квалитетен и по-богат од она што мислиш дека си го жртвувал, така да не мислам дека жртвата воопшто е тема на разговор, едноставно луѓето треба да жртвуваат колку што можат повеќе за да можат да добијат колку што можат повеќе. Кажи ми, што мислиш колку уметниците во Македонија се обштествено и социјално ангажирани? Па мислам дека ако еве бидам ова даржлив и да речем дека сите луѓе кои се бават со некаква така наречена уметност се уметници во Македонија, ќе морам да заклучам дека е катастрофално нивото на социјална ангажираност. Мислам, оние најпопуларните, најпознатите просто никаде ги нема, осим у некои ајде да речем алиби хуманитарни акции кои се случуваат секојдневно, социјална поуште помалку политички ангажмане, привилегија или проблем на малкумина. Но за среќа имаме некои од тие малкумина се многу гласни, многу солидни во тоа што го кажуваат, така да не можам да кажам дека сум незадоволен. Добро е што се случува. На 19 август настапувате во Кавадарци на караванот на слободата. Може ли нешто околу тоа? Па драго ни е што сме дел од караванот на слободата, секој кој што носи со себе некакви слободарски идеи или желба за било какво ослободување е наш пријател, така да ете, овак имаме привилегија, чест, желба, задоволство да отсвириме во Кавадарци. Таму не сме биле неколку години и мислам дека ќе биде супер, супер можност да се сретнеме со нашата публика во Кавадарци, а може би да запознаеме некои нови луѓе.